Om genocide te spomenen. Dat is wat ik zeg, we zouden het zo beginnen. Ja, weet je wat. Ден по трагичниот настан во кој во пожар животот го изгубија три деца од Велес. Родителите пред камерата на телевизија 24 раскажуваат за трагедијата што ги снајда. Зидините падна, значи, дубрето падна. Значи, све е изгорено до темел. Значи, три дечиња ги изгубив. Се изгубив ми више. Нема, значи, нема надеж за нас двајцата више. Ги сретнавме пред остатоците, од она што пред само еден ден им бил дом. Иако сиромашни велат секогаш се грижеле за децата да им дадат колку што можат. Трите ги изгубив најнаш. Машкото ми беше 2 години ми напред, пред некоја март месец така, 2 години ми напред, еве да ми ги уништат се, што ми направи. Отишле во продавница да купат храна за децата. Се задржале половина час. Кога се вратиле, куќата била во пламен. Се сомневаат дека пожарот бил подметнат. Семејството 4 години живее во ова импровизирана куќа. Лути се на државата и односот кон нив. Велат сега секоја помош е задоцната и бесцелна. Немав струја, значи немав ни вода. Барав помош од и од општина, општина ми помогна со 2000-3000 социјалното со толку. Значи во све што го правевме ја и жена ми. И дојде ред еве сега после 4 години да не се уништи. Семејството сега не знае каде ќе живее и она што го имале пожарот им го однесе. Минатата ноќ поминале во противпожарната служба. Се јасне на улица. Три деца в гроб, три големи значи на слобода, ама джаве. И денеска јавното обвинителство беше на местото на настанот. Од велишката полиција велат дека презема действија за утврдување на евентуална кривична одговорност. Траги има нешто делумно. Се собра, ќе видиме анализите, ќе се направат анализи во криминалистички. И резултатите и се што ќе може да послужи како доказен материјал ќе биде искористен за утврдување на кривична одговорност на сторителите, доколку ги има. Така, на раскрија повикани и родителите? Да, секако. Куќата на семејството се наоѓа буквално среда шума, а патот до таму е тешко пристапен. 2 часа им требале на пожарникарите за да го изгасат пожарот. Почнеме да го речистуваме терен, тука помогна и родителот, и ни кажуваше отприлика кај би се наоѓале децата кога расчистивме сето тоа. Првото дете од 4 години го најдовме пола изгорено, второто исто по возраст беше и најмалото веќе причистењето го најдовме, дојде јавен обвинител, останавме, пожарот беше локализиран до 18 часот и останавме до 21 часот, остана и дежурен полицајец, пошто се имаше сумња дека може подметат пожарот. Миризбата од чадот што се уште се чувствува и руините од куќата останаа да сведочат за ужасната трагедија која потресе Велес, но и целата македонска јавност.